Љубовта кон моторите и адреналинот е она што ги поврзува како мотоклуб, но желбата да се помогне на луѓето кои имаат потреба и грижата за општеството во кое живеат е вистинската слика која ги отсликува членовите на мотоклуб Свети Николе. Со нашата хуманост ги рушиме предрасудите дека ние моторџиите сме неодговорни и груби луѓе, вели Борче Серафимовски, претседател на клубот. Хуманитарни настани, едукативни трибини, крводарителски акции се дел од активностите на Мотоклуб Свети Николе МЦЦ, кои континуирано ги реализираат во текот на целата година. Основците и средношколците се првата таргет група која се вклучува во сообраќајот. Ние како дел од истиот имаме обврска кон нив, вели Борче Серафимовски. Чувствуваме должност да им укажеме на правата и обврските кои ги имаат како дел од сообраќајот, но и предизвиците со кои ќе се соочуваат, додава Серафимовски. Согласно законот за сообраќај, веќе ќе почнат да остваруваат права за добивање на соодветна категорија за управување со мопед. Сепак сметаме дека треба да и уочиме на децата и во порани години, бидејќи кај нив се јавува љубовта независно од возраста, може и порано, може и подоцна, но сепак сметавме дека треба да ги подготвиме за една таква работа, односно да имаат увид на ризиците кои што ги демнеат кога веќе се наоѓаат на едно вакво моторно превозно средство, каде се тие во сообраќајот, како се почитувани во сообраќајот, сакавме да исподелиме наши искуства. На овој начин ја покажуваме нашата морална одговорност. Ги рушиме предрасудите дека ние моторџиите сме неодговорни и груби луѓе, вели Серафимовски. Ние всушност сме луѓе кои водиме голема грижа за општеството и луѓето околу нас. Нашите активности не престануваат, значи ние како клуб нормално се залагаме за една општествена одговорност, се залагаме за поттикнување на духот, моралот кај луѓето и нормално истото тоа ќе го продолжиме, бидејќи така сметаме дека сме препознаени и добиваме позитивни критики и нормално припаѓаме во едно општество, а ние треба да вратиме на тоа општество кое што не прифаќа позитивно. Мотоклуб Свети Николе МЦЦ постои 7 години, а целта е афирмација на моторциклизмот, подигање на свеста кај граѓаните за безбедно и одговорно учество во сообраќајот, но и афирмација на општина Свети Николе.